Продолжуваме со снимањето на предавањата од YouTube каналот Германски јазик онлайн. За ниво B1, следно предавање кое ќе го учиме се рефлексивни глаголи. Предавањето за рефлексивните глаголи ќе ни биде поделено на два дела поради обемноста на материјалот. А сега можеме да започнеме Die Reflexivverben, дел 1. Што треба да знаете за полесно да го научите ова видео? Се разбира, важно е да ги знаете падежите и тоа оние кои досега сме ги учеле, номинатив, акузатив и датив. Трите делови за падежи можете да ги најдите во ниво А1 предавањата. И исто така важно е да го повторите претходното видео кое го снимавме за B1 ниво, односно предавањето за рефлексивни заменки во германскиот јазик. Рефлексивните глаголи се делат на неколку типови, и тоа ехте рефлексивверben или вистински рефлексивни глаголи, унехте рефлексивверben или невистински рефлексивни глаголи или поинаку кажани глаголи кои се користат како рефлексивни. И трет тип се рефлексив варијантен или варијанти на рефлексивни глаголи. Потоа исто рефлексивните глаголи можат да се поделат на рефлексивни глаголи во падежот акузатив и рефлексивни глаголи во падежот датив. За сите овие типови ќе учиме во овие два делови, и тоа во првиот дел ќе учиме за вистински рефлексивни глаголи, за глаголи користени како рефлексивни и за варијанти на рефлексивните глаголи. Во следниот дел ќе обрнеме повеќе внимание на рефлексивни глаголи во падежите. Пред да започнеме со ова предавање, важно е да ги повториме рефлексивните заменки, а подетално можете да ги повторите во видеото кое се снимаше претходно. Накратко, што се тоа рефлексивни заменки или рефлексив прономен. Тоа се тип на заменки кои секогаш се користат заедно со рефлексивверben или рефлексивни глаголи. Овие заменки се однесуваат секогаш на субјектот во реченицата. Например, Ich wasche mich. Јас се мијам. Stefan erholt sich. Стефан се одмора. Wir treffen uns, ние се среќаваме. Во овие три реченици како пример што се дадени, рефлексивниот глагол е обележан со плава боја, рефлексивната заменка со црвена боја, а со зелена субјектот. Забележете дека рефлексивната заменка секогаш се однесува на субјектот во реченицата. Какви типови на рефлексивни заменки постојат во германскиот јазик? Рефлексив прономен им акузатив и рефлексив прономен им датив. Значи рефлексивните заменки, исто како глаголите кои се рефлексивни, се делат по падежи. Да видиме еден пример. Ich wasche mich, јас се мијам. Оваа реченица е во акузатив. И Ich wasche mir die Haare, јас си ја мијам косата. Оваа реченица користи рефлексивни заменки и глаголи, но во падежот датив. Одиме понатаму.
Уште накратко да повториме кои беа рефлексивните заменки и продолжуваме со главниот дел на ова видео. Во оваа табела ќе направиме споредба меѓу сличностите и разликите на рефлексивните заменки меѓу падежот акузатив и датив. Прво лице еднина, за акузатив имаме рефлексивна заменка мих, а за датив мија. Второ лице еднина, дих за акузатив и дија за датив. Трето лице еднина, веќе кажавме во претходното видео дека за машки, женски и среден род, за акузатив и за датив ја имаме истата рефлексивна заменка, а тоа е зих. Прво лице множина унс и за акузатив и за датив важи истото. Второ лице ојх и трето лице зих. Од оваа табела може да се забележи дека акузатив и датив рефлексивните заменки се многу слични. Односно разликата е само во прво и второ лице еднина. А сега продолжуваме со главниот дел. Дирефлексив вербен или рефлексивни глаголи. Какви типови на глаголи постојат во германскиот јазик? Ова е кратко повторување. Знаеме дека постојат ди регелмезиге вербен или правилни глаголи. За правилните глаголи во германскиот јазик можете да ги гледате видеата од германски глаголи, првиот и вториот дел, и овие видеа можете да ги најдете во ниво А1. Следен тип на глаголи во германскиот јазик се ди unregelmäßige вербен или неправилни глаголи, потоа ди trennbare вербен или делливи глаголи. За неправилни и делливи глаголи можете да го гледате третиот дел од видеото за глаголи во германскиот јазик, исто така во ниво А1. Следен тип ди гемиште вербен или мешани глаголи. За овие глаголи кратко имаме споменето во видеото за неправилни и мешани глаголи во претеритум и истото видео можете да го најдете во ниво А2. Одиме понатаму ди модал вербен или модални глаголи. За овие глаголи можете да го гледате видеото за модални глаголи од ниво А1. Следен тип на глаголи во германскиот јазик ди вербен mit festen препозиционен или глаголи со постојани предлози. Исто и за овој тип на глаголи имаме снимено видео глаголи со предлози во А2 ниво. Следен тип се рефлексивните глаголи и реципрочни глаголи. Во ова видео, како што знаете, ќе учиме за рефлексивни глаголи и за кратко време по неколку видеа ќе снимиме и предавање за реципрочни глаголи во германскиот јазик. Со тоа ќе ги имаме учено сите типови на глаголи. Што се тоа рефлексивни глаголи? Тоа се глаголи кои секогаш се користат заедно со рефлексив прономен или рефлексивна заменка. Во инфинитив, рефлексивниот глагол секогаш мора да се пишува со рефлексивната заменка до него. За рефлексивни заменки веќе кажавме дека можете да го повторите претходното видео кое го снимивме на каналот. Да видиме примери за рефлексивни глаголи. Sich freuen се радува. Sich bedanken се заблагодарува. Sich waschen се мие. Sich verhalten
се воздржува. Sich kümmern, се грижи. Sich ärgern, се лути. И sich erholen, се одмора. Од левата страна ни се опишани рефлексивните глаголи со плава боја и заедно, како што кажавме, одат со рефлексивната заменка означена со црвена боја. Ова се глаголите во инфинитив. Ке прочитаме во следните минути многу повеќе примери. Како се одредува дали глаголот во реченицата е рефлексивен? Бидејќи многу често ќе сретните глагол кој може да се користи како рефлексивен или како нерефлексивен глагол. Субјектот и рефлексивната заменка, како што кажавме, мора да бидат истата личност. Рефлексивната заменка од рефлексивниот глагол секогаш треба да се однесува на субјектот во реченицата. Ке видиме примери, каде што од левата страна ќе имаме глагол кој е рефлексивен, а од десната страна глагол кој не е рефлексивен. Ich ärgere mich. Јас се нервирам. Во оваа реченица со зелена боја е субјектот или јас, глаголот ärgern или се нервира и mich ни е рефлексивната заменка. Истата реченица, односно со користење на истиот глагол, но во овој случај како нерефлексивен, би било ich ärgere ihn. Јас го нервирам него. Може да се забележи дека од десната страна субјектот ich и рефлексивната заменка in, односно заменката in, не се истата личност, а од левата страна реченицата јас се нервирам, значи зборуваме за себе си и значи дека глаголот ни е рефлексивен. Wir bedanken uns, ние си благодариме. Ова е рефлексивна реченица со рефлексивен глагол. Wir bedanken dich, ние ти благодариме. Ова не е рефлексивен глагол. Сепак го користиме глаголот bedanken. И уште еден пример, ich bewerbe nur mich, јас се кандидирам само себе си. Ich bewerbe meinen Bruder, јас го кандидирам мојот брат. Значи запамтете, за реченицата да е со рефлексивен глагол, мора субјектот и рефлексивната заменка да се истата личност. Die Reflexivverben typen или типови на рефлексивни глаголи. Кликнете лайк и subscribe на каналот ако ви се допаѓаат овие видеа. А сега одиме понатаму. Какви типови на рефлексивни глаголи постојат? Пред некоја минута кажавме дека има неколку типови и тоа вистински рефлексивни глаголи, втор тип глаголи користени како рефлексивни и варијанти на рефлексивни глаголи. Потоа рефлексивни глаголи во акузатив и во датив. Што се тоа вистински рефлексивни глаголи или echte Reflexivverben? Тоа се глаголи кои секогаш мораат да бидат рефлексивни, значи глаголот како нерефлексивен не постои. Глаголи кои секогаш се пар со рефлексивна заменка. Значи со други зборови глаголи кои или се рефлексивни или немаат никакво значење. Со други зборови глаголи кои немаат значење без спој со рефлексивна заменка. Да видиме пример.
ќе прочитаме неколку глаголи. Sich bedanken се заблагодарува. Sich ausruhen се одмора. Значи сите овие глаголи кои ќе ги прочитаме се во инфинитив форма. Sich beeilen се брза. Sich bewerben се кандидира. Sich erholen се одмора. Sich beschweren се жали. Sich erkundigen се распрашува. Sich kümmern се грижи. Sich wundern се чуди. И sich schämen се страми. Сите овие глаголи мораат секогаш да бидат рефлексивни. Има и останати, но сметаме дека ова е доволен број. Одиме со следниот тип на рефлексивни глаголи и тоа невистински рефлексивни глаголи или unechte Reflexivverben. Тоа се глаголи кои не се секогаш рефлексивни, но можат да се користат како рефлексивни. Сепак, не сите глаголи кои не се рефлексивни би можеле да се користат како рефлексивни. Глаголи кои не секогаш се пар со рефлексивна заменка. Значи во случајот кога се рефлексивни, ќе имаме и рефлексивна заменка. Во случајот кога не се рефлексивни, нема да користиме заменка. Глаголи кои го имаат истото значење со и без рефлексивна заменка. Да прочитаме некои примери каде што од левата страна ќе го имаме глаголот како нерефлексивен, а од десната страна како невистински рефлексивен глагол. Трефен, среќава, значи овој глагол не е споен со рефлексивна заменка. Како рефлексивен, невистински би бил sich treffen или се среќава. Забележете дека го имаат истото значење. Entschuldigen, извинува, и sich entschuldigen се извинува. Значи во реченица можеме да го користиме или тој глагол и реченицата ќе го има истото значење. Rasieren бричи и sich rasieren се бричи. Следен пример, freuen радува и sich freuen се радува. Waschen мие, sich waschen се мие. Konzentrieren концентрира и sich konzentrieren се концентрира. Тоа беа невистинските рефлексивни глаголи. Уште еден да прочитаме, unterhalten или одржува и sich unterhalten се одржува. И третиот тип на рефлексивни глаголи ни се варианти на рефлексивните глаголи или рефлексив verb varianten. Што се тоа? Тоа се глаголи кои не се рефлексивни, но можат да се користат како рефлексивни. Глаголи кои не секогаш се пар со рефлексивна заменка. И глаголи кои имаат различно значење во случаевите кога се рефлексивни и во случаевите кога не се рефлексивни. Односно, различно значење кога се споени или без рефлексивна заменка. Од левата страна ќе прочитаме неколку примери каде што глаголот не е рефлексивен, а од десната страна ќе прочитаме пример каде што го користиме истиот глагол, но е рефлексивна варијанта. Verlassen или се осланува на. Sich verlassen има поинакво значење напушта. Значи во едниот случај го користиме без рефлексивна заменка, во другиот случај со рефлексивна заменка. Глаголот е истиот, но има различно значење.
ärgern, нервира, и sich ärgern, вознемирува или се вознемирува. Тоа беше основата за рефлексивните глаголи и некои од нивните типови. А сега да прочитаме поголема листа на примери од овој тип на глаголи. Zum Beispiel: sich bedanken, се заблагодарува. Sich ausruhen, се одмора. Sich beeilen, се брза. Sich einbilden, се замислува. Sich interessieren, се интересира. Sich anziehen, се облекува. Sich entschuldigen, се извинува. Sich rasieren, се бричи. Sich freuen, се радува. Sich waschen, се мие. Sich langweilen, се досадува. Sich irren, се лажи. Sich verabreden, се договара. Sich konzentrieren, се концентрира. Sich unterhalten, се воздржува. Sich bewerben, се кандидира. Sich erholen, се одмора. Sich treffen, се среќава. Sich fotografieren, се фотографира. Sich schminken, се шминка. Sich beschweren, се жали. Sich erkundigen, се распрашува. Sich ernähren, се храни. Sich wundern, се чуди. Sich schämen, се срами. Sich verhalten, се воздржува. Sich kümmern, се грижи. Sich befinden, се наоѓа. Sich verlassen, напушта. Sich ärgern, вознемирува. Ке прочитаме уште некои примери. Sich betrinken, се опива. Sich verirren, се губи. Sich verlieben, се заљубува. Sich gewöhnen, се навикнува. Sich fürchten, се плаши. Sich umziehen, се преслекува. Sich verabschieden, се разделува. Sich vorstellen, се представува. Sich erinnern, се присетува. Sich entscheiden, се одлучува. Sich informieren, се информира.
Sich anmelden се пријавува. Sich aufhalten се задржува. Sich ausziehen се соблекува. И sich verletzten или се повредува. Тоа беше подолга листа на рефлексивни глаголи. Ако ви се допадна видеото, знаете што треба да направите. Лайк и subscribe на YouTube и follow на Instagram профилот Германски јазик онлайн. Ако го научивте ова видео, за кратко време ќе го снимиме и вториот дел за рефлексивни глаголи, каде што ќе извежбаме поголем број на реченици, како и ќе учиме за рефлексивни глаголи во падежот акузатив и датив.